Како дел од активностите на компанијата Amphenol Technology Македонија, кои ги најави на почетокот на месец октомври, а се одржуваат по повод роденденот на компанијата, денеска менаџерскиот тим додели 120 таблети за учениците од социјално ранливи семејства во основните училишта. Во Основното училиште Свети Кирил и Методи, директорот на Amphenol Technology Сашко Наков додели 40 смарт таблети за учениците од ова училиште. По повод 7 години постоење на Amphenol Македонија во Кочани, одлучивме да парите кои што беа наменети за прослави и за друг вид на одбележување, овој пат го одбележиме со помош на дел од средствата, со помош на училиштата, бидејќи сметаме дека таму е најпотребно. Ова конкретна донација се однесува на таблети за основните училишта во поранешна општина Кочани, да речеме. Сега сме моментално во Основното училиште Кирил и Методи, со кој имаме одлична соработка и во минатото, и секако дека ќе продолжи и во иднина. Имаме донација на таблети, вкупно мислам дека се 120 плюс неколку десктопи и други компјутери. Конкретно во Кирил и Методи се 40 таблети за децата, за учениците на кои што им е најпотребно. Се надевам дека со тоа ќе допринесеме да можат нормално да ја следат наставата и да се надградат, да го совладаат образовниот процес, бидејќи ние сме општествено одговорна компанија која што се грижи за средината каде што опстојува, и тоа е наша обврска пред се, а од друга страна на нас ни требаат и млади луѓе кои што ќе го наследат процесот на развој и на раст на Амфенол, па така се надевам дека дел од овие деца тука на кои што ќе им помогнеме ќе се вклучат во иднина во нашиот професионален ангажман. Директорот Даниел Кралев во името на училиштето и на дечињата кои ги добија таблетите се заблагодари за помошта која им ја пружа компанијата Амфенол во услови на пандемија. Општествено одговорната компанија Amphenol Technology од Македонија донираше 40 таблет уреди на учениците од Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани, донација со која што итекако ќе се помогне на нашите ученици кои што ја следат наставата од далечина, поточно онлайн ја следат наставата, значи да можат да се вклучат како и сите нивни останати школски другарчиња, нормално во следењето на оваа настава, дека еден ден овие кадри ќе завршат токму и во нивната компанија. Се надевам дека оваа наша соработка ќе продолжи и понатаму, нема да застане само овде, и затоа уште еднаш упатувам една огромна благодарност, прво од мене како директор на училиштето Свети Кирил и Методи, потоа од име на моите колеги од ова училиште и на крај од најзасегнатите, а тоа се нашите ученици, кои што во овој момент итекако ќе бидат радосни на оваа донација направена од страна на компанијата Амфенол во Кочани. Таблетите за одржување на онлайн настава од страна на компанијата Amphenol Technology беа доделени и во останатите основни училишта, со што се докажа дека Amphenol Technology Македонија, како општествено одговорна компанија во услови на пандемија, се грижи и за образовниот процес во училиштата.